Советниците во Советот на општина Тетово и покрај несогласувањата на дел од присутните го усвоија предлогот за измена, односно проширување на трасата на булеварот Благоја Тоска. Според проектот, планирано е да се стесни булеварот, наместо 24 метри ширина, предвидено е да биде 21 метар. Посебна точка беше и донесување на одлука за промена на дел од трасата на булеварот Благоја Тоска. Со оваа одлука ние мислиме дека ќе може да се отвори патот за да се среди овој дел на инфраструктурниот објект, што е многу важен за граѓаните на општина Тетово. Со оваа одлука е предвиден да се средат дел од тротоарите, каде фаќат нови куќи што се изградени години назад, и мислим дека со оваа промена ќе може да се пристапи кон реализација на овој проект, пошто веќе има и договор со фирма што ќе го реализира проектот. На денешната седница на Советот се дискутираше и за предлог одлуката за временско ограничување на товар и истовар на стока во централното градско подрачје. Заради јавен интерес се усвои продолжување на временското ограничување наместо од 19 часот до 8 часот наутро, истото да трае до 12 часот. Советниците ја усвоија и предлог одлуката за зголемување на бројот на деца по групи во детската установа Младост, како и останатите точки од дневниот ред.